Почитувани граѓани, почитувани новинари. Со задоволство можам да соопштам дека граѓаните на Република Македонија добија нов состав на Државната комисија за спречување на корупцијата. Добивме професионално, стручно, целосно независно и зајакнато тело за борба против корупцијата. Изборот на кандидатите беше направен преку најтранспарентниот процес досега. Во процесот на селекција, покрај условите за стручност, искуство и апсолутно никаква поврзаност со политичките партии, кандидатите беа избрани преку јавни интервјуа во кои покрај комисијата за селекција учествува и експерти, новинари, представници на невладиниот сектор. Новиот закон за борба против корупцијата и судриот на интереси предвидува проширени надлежности на антикорупцијската комисија, како и зајакнати механизми кои ќе им овозможат поефикасна работа. Им даваме доверба на новите антикорупционери и очекуваме напорна и истрајна работа без толерантност кон никого. 11-годишното криминално владење на режимот придонесе корупцијата да се прошири до невидени размери. Одлучи сме во намерата да се спротиставиме на корупцијата во која била форма и Државната комисија за спречување на корупцијата од нас ја има целосната подршка. Ви благодарам. Прашање, повелете. Јас имам едно прашање. За кандидатот што зборува па е ранен, во јавност има информации дека бил важен на Талал Џафери. Ние ја ценевме неговата стручност и неговиот настап. Неговиот настап и интервју беа јавни и оценките од членовите на комисијата беа давани по таа, носејќи се по тие принципи, односно неговиот настап и стручност, дали ги исполнува условите. Дали е важно да ги видам? Не знам. Дали ако е тоа, значи дека се има судирна интереса во самото антикорупцијско, еден од членовите е близо од година на функционер. Значи тоа треба да го цени некој друг, колку е близок, ако е баџанак на некој си функционер.